Состанокот што денеска требаше да го продолжат Комисијата за заразни болести и работната група на Министерството за образование и наука во врска со протоколите со кои се утврдува начинот на реализација на наставата од 1 септември за сите предложени модели е одложен за утре, потврди директорот на Центарот за јавно здравје и член на комисијата Александар Стојанов. Иако беше најавувано дека на 10 август ќе бидат финализирани протоколите за почетокот на учебната 2020-2021 година, во услови на пандемија, состанокот вчера заврши без заклучоци и со известување дека ќе продолжи денеска. Министерството за здравство информираше дека разговорите продолжуваат со цел да се изнајдат и договори и најдобро и најбезбедно решение за договорот на одвивање на наставата и дека финалната одлука за начинот на одвивање на наставата ќе ја има МОН. Комисијата за заразни болести ги подготви мерките за заштита и потребните протоколи што треба да ги запазат децата и наставниците во текот на целиот образовен процес. Сепак, финалната одлука за почетокот на учебната година и начинот на одвивање на наставата е во надлежност на Министерството за образование и наука, соопшти Министерството за здравство.